100 годишнината од раѓањето на штипскиот и македонски поет Ацо Шупов ќе се одбележи со низа настани под покровителство на председателот Стево Пендаровски. Програмата за чествување на големиот јубилеј во 2023 година предвидува бројни културно-образовни содржини во текот на целата година, мултимедијална уметничка изложба, омаш на Шупов во рамки на филмскиот фестивал Флипбук, предавање и лекторски часови по литература посветени на делото на Шупов, меѓународно чествување во рамки на Струшките вечери на поезијата, гала представа промоција на неговите книги, публикации како и научни собири во негова чест. Почетокот на чествувањето ќе се одбележи месецов со објавување на изборот поезијата на Шупов со припев на англиски јазик во меѓународното водечко списание за литература Асимтот. Песните се објавени на македонски, а една од нив може да се слушне во интерпретација на македонскиот актер Никола Ристановски. Како што соопшти од кабинетот на Пендаровски, чествувањето на големиот јубилеј 100 години од раѓањето на великанот на современата македонска литература и култура Ацо Шупов е во соработка со Организацијата за образование, наука и култура на Обединетите нации УНЕСКО, која што ја подржа иницијативата за година во чест на Шупов.